Жителите на општина Ново Село не сакаа да ја коментираат одлуката на Штипска апелација со која се намали казната за нивниот градоначалник Боро Стојчев од 18 на 6 месеци, осуден за обид за шверц на цигари. Не беа расположени јавно да кажат дали треба Стојчев да се врати на градоначалничката функција, бидејќи согласно Законот за локална самоуправа, со намалената казна од апелација нема пречка да се врати на функцијата. Не знам, во таа работа не се разбирам. Политика не. Па ти си првиот што ме питаш, изгледа. Не сме ние политичари. Ништо не знам. Не знам ништо. Таа не е наша работа. Ние сме должни, кој ќе биде, кој не биде. Други пак сметат дека потребно е Стојчев да се повлече од функцијата градоначалник и во општината да се распишат нови избори. Велат дека со изречените пресуди, независно од висината на казната, општината треба да добие нов градоначалник. Треба. Треба нов и озбилен човек, што ќе се интересира за општината. Што знам јас да ти кажам? Треба им и како не треба? Би требало да има, ама што знам сега. Се огласи неговата матична партија СДСМ, која пред 3 месеци го разреши од функцијата прв човек на социјалдемократите во Ново Село. Покренале постапка за исклучување од партијата и го повикаа да си поднесе оставка од функцијата градоначалник. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна и државотворна политичка партија, се водиме од принципите на почитување на правото и на законите. Оттука го повикуваме Боро Стојчев да си даде неотповиклива оставка од функцијата градоначалник на општина Ново Село. За нас, законите се закони и треба да бидат почитувани и од членството и од функционерите на било која политичка партија. Боро Стојчев пред 3 месеци беше фатен пред македонско-бугарската граница како превезува цигари. Струмичкиот суд му изрече казна затвор од 18 месеци, откако јавното обвинителство го преиначи делото од криумчарење во обид за пренесување непријавена стока. По жалба на одбраната, Штипска апелација му ја намали казната на 6 месеци.